Енергетската ефикасност, тоа е поентата на инвестициите во Средното општинско училиште „Кузман Јосифовски Пито“, едно од последните училишта во градот на кое му беше потребна темелна реконструкција. Училиштето летниот период го искористи да изврши обнова на зградата, фасада со термоизолација, покривна конструкција и нова дограма за енергетска ефикасност и звучна изолација. Станува збор за средства кои ги доби општината во вредност од околу 130.000 евра, а самата реконструкција чини некаде околу 80.000 евра. Со оваа инвестиција комплетно се средува покривот на училиштето, комплетно е променета дограмата, термофасада, со што во многу ќе се подобри енергетската ефикасност на училиштето, изгледот на училиштето, звучна изолација и во многу ќе се подобрат условите за учење на децата и за работа на вработените, односно професорскиот кадар и другите вработени персонал во самото училиште. Средствата се од ИПА програмата за прекогранична соработка со Грција, поврзана со енергетската ефикасност. Со овој проект се опфатени пет општини: Прилеп и Велес од Македонија, и Лерин, Ираклија и Висалтија од нашиот јужен сосед.